Има ли власта стратегија за борба со корона пандемијата? Бројките на заболени вртоглаво растат, а надлежните не размислуваат за воведување на заострени мерки по примерот на западноевропските земји. Наместо ограничување на движењето во општините каде бројот на заразени рапидно расте или ограничување на работното време. Комисијата за заразни болести со абсурдни препораки. Да се носеле маски на отворен простор. Докторите реагираат оти до сегашните мерки за заштита во затворени простории биле добри, но проблем било што оние кои не ги почитувале не биле санкционирани. Микробиологот Никола Пановски прашува, кој тоа во комисијата препорачал носење на заштитни маски на отворен простор кога вирусот на отворено не се шири. Абсурдно е, вели, што маските не се задолжителни во угостителските објекти. Се тера луѓето со еден збор со овие мерки, затоа ми е испод ниво да дискутирам, а место додат на чист воздух и во природа, додат во ресторани, бар тие што имаат пари, каде што има шанси да се шири болеста доколку не се почитуваат мерките. На отворено во природа нема никакви шанси да се шири болеста дури ако немаме маска. Значи можеше тоа да се коригира. Некои други специјалисти треба да објаснат зошто се носи мерка на места каде што ни теоретски шанси нема да се пренесе вирусот. Наречеме шетање по водно, одење на попова шапка, не мора да е спортување, може да е инвалид, да го качиме на планина или на полјана да го изведеме, или во парк кога нема гужва да подиши воздух, тоа е за неговото здраве кој е сончев ден. По овие мерки тој треба да носи маска. Дека властите носат погрешни одлуки сведочи и пулмологот Ангелко Ѓорчев. Тој вели дека надлежните погрешија со одлуката хронично болните пациенти да се вратат на работа. Оти како што вели, тие се и најмногу изложени на ризик од пандемијата. Мислам дека е грешка што овие хронични заболувања не се иземени од работните обврски. Тоа е, мислам дека е грешка и дека тие луѓе се изложени на извонредно голем ризик за да заврши смртно, и затоа смртноста, мислам дека ни е затоа најголема во Европа и веројатно во светот према бројот на населението. Владата денеска расправа за предлог мерките на комисијата. Новите мерки предвидуваат носење на маски секаде на отворен простор, па дури и ако пешачите сами. Исклучок од ова ќе има за спортистите, но граѓаните стравуваат. Оти тешко ќе биде пред полицијата што казнува да се докаже кој излегол да спортува. Забрана ќе има и за групирање на јавни места на повеќе од 4 лица и тоа по 22 часот. Најконтроверзна е одлуката да се ограничи бројот на гости кои доаѓаат во едно домакинство, на најмногу четворица. Мерка која никој не знае како ќе се спроведува.